25 най-големи съветски занимливости. Под брой 1. Тонга е единствената монархия на Пацификът. Брой 2. Транссибирската железница поминула преко 3901 мост. Под 3. Филипинският архипелаг се състои от 7071 остров. Под 4. Зборът Аллаху Акбар на иранското знаме се повторува дори 22 пати. Под реден брой 5. Седмите най-големи държави в света са Русия, Канада, Кина, САД, Австралия, Бразил и Аргентина. Заземат половина от светската територия. Под реден брой 6. Само 6 държави в Европа се граничат само со една държава. Португалия, Ирска, Сан Марино, Данска, Ватикан и Монако. Брой 7. Ерупцията на вулканот Парикутин во Мексико траела дори 9 години. За това време вулканот пораснал на височина от дори 2774 метри. 8. На централниот площад во канадскиот град Глендон стои неговиот символ кнедла висока дури 9 метри и тежка, верувале или не, 2700 килограми. 9. Лондонската верзија на Wall Street се вика Lombard Street. 10. Во државата Того, ако маж и додели комплимента на жена, мора и да ја ожени, значи пазете, што правите. 11. Петте квартови на градот Нјујорк се Бронкс, Бруклин, Квинс, Стейтен Айленд и Менхетан. 12. Најголемата пустина во Европа е сместена помеѓу реките Волга и Урал. 13. Јапонија има над 3900 острови. 14. Делтата на реката Ганг е најголема делта во сите реки во целиот свет. 15. Во САД постојат 3 града Перу и 9 града Париз. 16. Помалку од 1% од Карибските острови се населени. 17. Од 25 највисоки врвови во светот, 19 се наоѓаат на Хималаите. 18. Најстуден главен град на светот е Улан-Батор во Монголија. 19. Дури 336 реки се вливаат во Байкалското езеро. 20. Последната ерупција на вулканот Фиджи во Јапонија била во дамнешната 1707 година. 21. Најголеми пристаништа на светот се Ротердам, Сингапур, Кобе, Њујорк и Њу Орлеанс. 22. Науру е единствена држава на светот каде нема официален главен град. 23. Куба е единствен остров во Карибите кој има железница. 24. Првиот главен град на Русија бил Ладога. И 25. Во Јапонија постојат дури 17 активни вулкани.